Законот, како што знаеме, е донесен на 20 март оваа година, а официјално неговата реализација и спроведување во пракса ќе биде од 28 септември. Законот за нефер трговски практики во однос на земјоделските прехрамбени производи ги регулира односите помеѓу добавувачите и производителите со трговците, односно трговијата на мало. До сега беа утврдени 26 нефер трговски практики, кои што на вистина ги обтоварува овие договори пред се кон однос на добавувачите и производителите, и мислам дека со тоа беа обтоварувани самите цени на производите. Со овие договори кои ќе бидат склучувани во иднина, односно кои треба да бидат завршени со склучување до 28 заклучно, ние очекуваме да прво имаме подобро регулирање на односите производител-добавувач со трговијата и со трговците, и понатаму тоа да се одрази на крајните потрошувачи, односно граѓаните, односно да имаме ефект во октомври-ноември месец, откако ќе се имплементира законот во практика, да имаме одредено намалување на цените на вкупно 2546 производи кои што се офатени по тарифен број со овој закон. Па видете, прв закон е во Југоисточна Европа кој се применува. Практиките за донесување на овој закон се земени од законот за нефер трговски практики од Словенија, Хрватска и Бугарија, земји членки на Европската Унија, кои се наоѓаат тука во непосредна близина до нас. Очекуваме да со имплементацијата на овој закон да имаме крајен ефект намалување на цените, како што кажав, на 2546 производи кои што се офатени во тарифникот на самиот закон на земјоделски прехрамбени производ. Процентот кој што се однесувал на рабатот бил негде и над 30%, 35-40%, а понатаму добавувачите и производителите сето тоа го вкалкулираат во крајната цена на производот, односно тоа влијае на џебот на самите потрошувачи, односно граѓаните.